Здраво, другарчиња! Ајде денес повторно да другаруваме со Мравко. Да видиме уште една од неговите авантури. Да ја прочитаме втората приказна. Чаевите на баба Роза. Здраво, другарчиња! Денеска го зедов моето мравковско чадорче и излегов надвор на дождот. Додека се шетав, размислував како да го поминам денот. Одлучив да одам на гости кај баба Роза. Таа е една прекрасна бабичка која постојано ми раскажува нешто ново за убавото однесување. Кога ја отворив вратата, видов како баба Роза ги доплетува своите зимски волнени чорапи и си пие топол чај. Но колку шојли за чај има на масата? Една, две, три, четири, пет, шест, седум. На масата има седум шојли. „Не чуди се, мравко мој,“ ми рече баба Роза. „Седмицата има седум дена. Понеделник, вторник, среда, четврток, петок, сабота и недела. Затоа јас имам седум шојли за чај и секој ден пијам различен чај. Денеска, мил мој мравко, е понеделник. Јас пијам чај од мајчина душица. Овој чај има најубав мирис, ми дава сила, ме држи будна, ме стоплува и полн е со калциум и железо кои го штитат нашето здравје од настинки и вируси. Вторник е ден за чај од камилица. Таа има опоен мирис, а кога е расцутена, полијаните наликуваат на прекрасен цветен килим. Кога сме болни, чајот од камилица ни помага да ја намалиме покачената телесна температура и да ги ублажиме сите воспаленија. Среда е резервирана за чај од нане. Може да го пијат сите, бебињата, децата, возрасните и старите баби како мене. Ова е чај со пријатен мирис и вкус. Тој се грижи за мир и ред во нашиот стомак и не дозволува никаква алергија да не нападне. Четврток е за чај од глуварче. Може да се најде во секој двор, ни помага за подобро варење на храната, за одржување на апетитот и за зајакнување на имунитетот. Петок е ден за господскиот чај, чајот од кантарион. Овој чај помага за одржување стабилна рамнотежа на телото, на нашето срце и ја исполнува душата со мир. Во сабота, шојља чај од жалфија. Прогласена е за најлековита билка во целиот свет, а ние сме среќни што ја има во нашиот крај, на нашите планини. Овој чај помага да се уништат сите бактерии во организмот, не освежува и ни помага да закрепнеме кога ќе не совлада малаксаност или некоја болест. Недела е ден за мојата омилена шојља чај од ајдучка трева. Таа ги лекува сите рани, ни дава енергија, ја прочистува крвта во целиот организам. Ете затоа, прекрасен мој мравко, имам седум шојли чај. За секој ден од седмицата различен чај. Секој од нив е чувар на моето здравје, а сите се набрани од полјаните во близина на мојата планинска куќичка. Чисти, миризливи и лековити. Автор Даниела Милошевска, уредник Ксенија Трајчева. Довидување до следната авантура на Мравко. И немој да заборавите дека Мравко се крие и во страниците на Росица.